Управата на Драмскиот аматерски фестивал на Македонија го објави повикот за избор на представи кои што ќе настапат на овогодишното 58. Издание на фестивалот. Право на учество на ДАФ имаат аматерски театри, работилници, драмски секции, студија, групи кои аматерски се занимаваат со рецитаторство, експериментални и алтернативни сцени и други сцени на самостојно сценско изразување и организирање кои творат во полето на драмскиот аматеризам во категориите театар за деца и младински драмски аматеризам со елементи на традиционални, современи, авангардни и експериментални сценски изразни средства и модели. Право на учество имаат домашни и странски автори и театарски представи, а при подготовка на драмскиот проект е дозволено да се консултираат и ангажираат и стручни лица, режисери, артисти и драматурзи. Купниот број на членови во аматерскиот театар што учествува во подготовка и изведба на драмскиот проект не смее да надминува повеќе од 16 лица за домашните драмски ансамбли и 10 лица за меѓународните аматерски ансамбли. Пријавите за учество на Драмскиот аматерски фестивал 2021 во електронска форма треба да се достават најдоцна до 20 април на електронската пошта festival@daf-maimonche@gmail.com. Манифестацијата е предвидена да се одржи од 22 до 28 мај. Драмскиот аматерски фестивал е единствен во државата што го негува, закрилува и потикнува драмскиот аматеризам. Минатата година поради пандемијата фестивалот беше од тривијален карактер, без доделување на награди за учесниците. Оваа година, организаторите најавуваат враќање на стариот концепт на фестивалот.